Одлуката за спојување на концесиите за рудникот за злато и бакар и Ловица повторно ќе се најде на седница на владата. Поголемиот граѓански протест во Струмица, но и откако повеќето министри побараа преиспитување на владината одлука, точката за рудникот утре на владина седница. Министерот за економија Кришник Бектеши ќе треба детално да образложи на Илиндаска кои се барањата на новата присуда на управниот суд. Рудник нема да има, затоа што ставот на министрите од Социјалдемократскиот сојуз е дека е исто ставот на граѓаните од Струмичката општина и општините кои што се околу Струмица, односно Ново село, Босилово и Василево. Министерството досега ниту има дадено согласност, ниту има дадено мислење, ниту пак ќе даде кога станува збор за рудниците. Министерот за земјоделие кога прашувате, јасно е дека нема побидно од храната. Опозицијската ВМРО ДПМН е со став дека СДСМ и ДУИ се единствено виновни за рудникот и Ловица. Одлуката е донесена во 2006 година. Ова е договорот потпишан помеѓу концесионерот и владата на СДС и ДУИ, застапувана од Фатмир Бесими, кој тогаш бил министар за економија, а сега е министар за финансии. Овој договор е потпишан во 2006 година на 31 мај. Ова е договорот кој е причина за сите проблеми на жителите на Струмичко. Реагираше Демократскиот сојуз, доскорешниот коалиционен партнер на власта. Велат спојувањето на концесиите за рудниците во Иловица е тежок криминал и за тоа мора да се понесе одговорност. Дилемата според партијата на Павле Трајанов е дали министрите од СДСМ били изманипулирани од нивните колеги од ДУИ или немале храброст да се спротистават.